Наместо во декември 2012-та репрезентативната листа за нематериални фолклорни добра на УНЕСКО, во декември 2013-та ќе се прошири со фолклорниот бренд на Пјанечко Орото Копачка. Сигурната одлука за влегување на брендот Копачка на репрезентативната листа на УНЕСКО ќе биде потврдена во првото тромесечие од оваа година, така што според координаторот Стојановска нема сомнение дека до крајот на 2013-та година ќе биде потврдена оваа навистина важна одлука од историско значење како за самиот бренд Копачка, така и за самата општина која што ја представува. И годинава фолклорната група Копачка од село Драмче ќе реализира програмата своја преку проектот Копачка 2013, а основен донатор за реализација на проектот е Министерството за култура на Република Македонија. Ние веќе отпочнавме со некои активности, но годинава исто така ќе работиме со посебен акцент на промоција, презентација и афирмација на Соборското оро Копачка од село Драмче, кое што веќе мислам дека неколку пати ја и запознавме по широката јавност, меѓутоа мораме да кажеме дека орото Копачка преку Министерството за култура на Република Македонија е номинирано во листата, репрезентативната листа на нематериални културни наследства во УНЕСКО и требаше минатата година да биде прогласено. Меѓутоа, по некоја тенденција или предходни случувања и најави, се бараше од нас да надополниме апликацијата со неколку барања од комисијата на пленарната сесија во Париз, така да годинава, тоа треба да го направиме до март месец и крајот на годината некаде во Баку ќе биде одлучувано и не дека се надеваме, него веќе сме сигурни дека конечно орото Копачка од село Драмче ќе влезе во листата на културни наследства во светот, поточно преку УНЕСКО. Со тоа визијата на самата фолклорна група Копачка во 2013 година ќе стане реалност. 2013-та имаме визија и се гледаме веќе на страниците на монографијата во милиони примероци, која што ќе ги опфати сите оние културни наследства во светот од репрезентативната листа на нематериални фолклорни добра и други културни наследства. Како што истакна и самиот координатор, големата заслуга за влегување на орото Копачка на репрезентативната листа за нематериални добра на УНЕСКО во целост му припаѓа на Министерството за култура, кое што ја подржуваше работата на фолклорната група Копачка во изминатиот период, како локалната самоуправа која што секогаш се јавуваше како главен патрон на сите активности на нашата најпозната фолклорна група.